Какви предмети се слушаат на факултет за новинарство? Студентот по новинарство го специализираат пред се, предоминантно за области како што се правото, политиката, многу има правни предмети, економски предмети, секако дека имаме предмети кои што се однесуваат и на занаетот. Значи, чисто новинарски предмети како што се новинарски жанрови, агенцијско новинарство, уредување во новинарството, пишување за и пишување и работење за различните типови на медиуми како што се радио, телевизија. Сега со новото време имаме е-новинарство, дигитална демократија и ред предмети кои што на некој начин мора да му понудат на студентот оној занаетчискиот дел што се однесува за новинарството. Инаку нашите студии се поделени во 3 години, значи тоа се 3 годишни студии или 6 семестри. Во првите години се слушаат поопшти предмети кои што се битни за интелектуализација на студентот и му нудат општи знаења од областта на историјата, социологијата, бидејќи ние на правниот факултет почитуваме една традиција на новинар-интелектуалец, значи да има едно широко општо познавање, познавање на јазици, странски јазици, македонски јазик, понатаму поспециализирани знаења, како што кажав, во областта на правото и политичките науки. И во тој домен слушаат, например, вовет во право, каде што ги учат основните поими, уставно право, политички систем. Понатаму од областта на економските предмети учат финанси, применета економија и ред други нели економски предмети, кои што на некој начин студентот по новинарство уште во текот на студиите го насочуваат во која област да се специализира. Морам да кажам дека тука ние сме хендикепирани во однос на некои други области каде што работат новинарите, како што е, например, шоу-бизнисот. Може би тука ни недостасува предмети од тој дел, спортското новинарство исто така, но тоа го решивме на тој начин што отворивме мастер студии спортско новинарство и односи со јавност во областта на спортот.